As kryeministri Dimitar Kovacevski, as ministri i jashtëm Bujar Osmani nuk e shohin si ide të mirë atë të ministrit të drejtësisë Krenar Loga, se në momentin që nis debati për ndryshimet kushtetuese për futjen e bulgarëve, të bën edhe disa ndryshime të tjera, e në mesin e tyre dhe heqja 20% si definicion për shqiptarët dhe gjuhën shqipe. Sipas kryeministrit, prioritet momental është vetëm përfshirja e të gjithë popujve që jetojnë në Maqedoni, përfshirë këtu edhe bulgarët. Ministrët Loga кажа и во делот на други делови од уставот каде што треба се направат унапредувања кои што се повеќе од процедурален карактер на функционирањето на одреден број институции. Но приоритет се уставните измени со цел продолжување на европскиот пат на државата, тоа е тоа што граѓаните го очекуваат, тоа е што граѓаните на оваа држава се определиле. Држава членка на НАТО и држава членка на Европската унија. На тоа не тен вие што шефи дипломацијата Османи. Похој се нуке десе цели качен челими декларата со министрит Лога. Пор тексој се процеси тани што ми друшимове куште дуе се нук дуе тангаркот еден ме чисте тиера политике да цилат си пасти мунта поляризон што чорине да мошом. Личен мој став, иако не ја знам намерата, е сега треба да се концентрираме на уставните измени поврзани со продолжување на преговорите со Европската унија, затоа што се тие целосно технички, немаат политички последици, не носат никаква закана за државата, за заедниците. Тоа што го кажувам постојано е едноставно потврдување на тоа што имплицитно е веќе во уставот. На ние таки ме газетарите дека крие парламентарите Тала Џафери фоли по идејни логос по ндрушиме тетиера тиера куштетуесе. Ндрса та се си пасти, нук ка асни проблем, përderisa кјо ѓо арија дебат ме пајтушмерими та гјита партит политике.